Кога на 6 ноември 2020 година била примена во инфективната болница во Штип, 41-годишната Румена Довичинска била во прилично лоша состојба. Таа била позитивна на COVID-19 и со утврдена пневмонија, со што директно била вклучена на кислородна поддршка. 8 дена подоцна, на 14 ноември, незината керка Михаела го добила кобниот абер, дека незината млада мајка не успеала да го победи вирусот. Судбина, си рекле и се помириле членовите на фамилијата ни солзи, се додека не бил вратен телефонот на починатата кај незината керка. Таму Михаела видела дека мајка и неколку пати побарала помош од медицинскиот персонал, но безуспешно. Првите повици биле на 11 ноември по полноќ, кога се жалела дека има недостиг на кислород. Продолжила да ги бара и следниот ден, но пак не успеала да стапи во контакт, затоа решила да им пише порака. Ова е итно, јави ми се, боца кислород треба горе во четворка. Македонија го држи неславното, високо, петто место според бројот на починати од коронавирус со над 1200 починати на 1 милион жители. Рамо до рамо со Италија и со другите најкризни региони. Здравствениот систем беше пред колапс, а од COVID центрите излегуваа податоци дека нема кој да им помага на пациентите и умираат за малку кислород. Кои се пропустите на здравствениот систем во време на COVID? Дали се работи за лош протокол? Дали за грешки во лекување или нешто друго? Лилјана Чолакова-Дервишовска, председател на Сдруженијето на матични лекари, се согласува со констатацијата дека Македонија во однос на другите земји бележи висок процент на смртност. Сите бевме сведоци да пациенти со мозочни удари од кои ќе починат им се взимаше постмортем PCR, значи што не било никогаш причина или некоја навика за таков начин на работење. Така да една Италија ги скорегира бројките и виде дека, да речеме, пациенти кои што се со мозочен удар, пациенти со леукемии, со многу други заболувања и коморбидитети, ги анулираше така да дојде до еден пат на таа бројка од смртност за COVID-19. Така да сметам дека и кај нас не е лошо да се направи повторно една статистичка операција во кој што би се видело сето тоа, би се анализирало дали на вистина вистинската причина за смрт била леукемијата, дали мозочниот удар, дали инфарктот, што било прво, а што било последично. Надлежните немаат одговор за овој проблем. Ниту Министерството за здравство, ниту Институтот за јавно здравје не одговорија на прашањето на СКУП за причините за смртта на околу 3000 заразени со COVID-19. Специјалистот по епидемиологија Сашко Лумчески пак вели дека голем дел од пациентите кои починале од COVID-19 е поради тоа што тие многу доцна побарале лекарска помош. Но она што деновиве се поставува прашање е дали и колку новиот сој на коронавирусот од Британија, кој веќе пристигна и во нашата земја, има зголемен ризик на смртност, а со тоа и црните бројки во Македонија ќе бидат уште поголеми. Поред сите студии што досега се направени, ова е некаде четврти или петти сој кој е измутиран, значи имаме јангелски сој, има африкански, бразилски, американски сој, така да, според студиите, кај него не е докажено дека ги влошува симптомите кај заболените, односно дека може да е зголеми смртност. Кај него само имаме повисок коефициент на заразување. Секако тие што имат прележен, имаат таков имунитет и предпоставувам дека ќе поминат со многу полесни симптоми. Меѓутоа, рековме, опасноста од него е што е многу поинфективен, попотентен од овој сој кој ни циркулираше до сега. Што значи маските мора да се носат за да немаме брзо пренесување на вирусот од човек на човек. Србија има сличен број на починати како и Македонија, но на милион жители нашиот северен сосед има 391 починат. Пред нас е Словенија и Босна и Херцеговина, а веднаш после нас е Бугарија. Она што Македонија ја разликува од овие земји е што кај нив имаше протоколи за лекување. Имаме 67 инфектолози. Ја тоа точно не знам колку има во прим, мислам дека има еден само во Систина. Еден има во Систина, во Ремедика нема ни еден, во Жан Митрев мислам дека да, на сите се во државно здравство практично. За Жан Митрев клиника не знам дали имаат, тука се оградувам. Мислам дека немаат, ама не можам да тврдам. Така што можна е вака неуедначена дистрибуцијата, инфектолозиве практично сите во
од државно здравство. Е, сега овде ми беше дилемата како нема ниту еден инфектолог а има одделение за лекување на пациенти од ковид. Дали тоа е можно? Не се прекршени правилата? Па видите, вака ќе ви кажам, прво од формално правен аспект, врз основа на кој акт, врз основа на кој параграф и во кој закон приватните болници имаат право да отворат одделение за за лечење на инфективна патологија, ја тоа не знам. Тоа треба да прашате на друго место. Тоа е едно. Но она што го знам е дека во приватните болници најчесто одат пациенти кои што се тешки, кои што има тешка клиничка слика, и вие сигурно знаете во една од тие болници се пристапува, односно и во двете приватни болници работат некои техники на, да речем така, лаички прочистување на крвта, филтрирање на крвта со апаратури кои што практично само тие ги имаат, и не знам дали има уште две на во клиниките кај нас на хирургија. Така што таму инфектолог всушност за таа техника да ја таа метода да ја примени, инфектолог не треба, инфектолог не знае тоа да го работи. Тоа го работи анестезиолог. Значи, анестезиолози имаат. Тоа е една работа, и дали, имаме информации, слушаме сите дека некои граѓани живот си спасиле благодарејќи на тие скапи методи кои што ги аплицират анестезиолози. Иако имаше пациенти кои завршија во болница, Дервишова укажува дека дури 80% од заболените од COVID-19 се лекуваа преку своите матични лекари. Таа вели дека и покрај тоа што матичните лекари добија протокол за лекување, сепак истакнува дека секој случај и секој пациент бара свој начин и пристап во лекувањето. Лекувањето со ивермектин, за кој неодамна беше даден протокол за негова примена, според Чолакова, е задоцнето. Нема шаблони, нема шеми, значи секој пациент е посебен случај, секој пациент има свој имунитет и во однос на неговиот имунитет, во однос на квалитетот на исхрана, на негата која што ја има дома, така и ги лекувавме. Она која што ние го следевме со портали и се слушавме со колегите од странство, со колегите од Австралија, од Канада, разменувавме со исто така пациенти кои што се таму, така да таму веќе 5 месеци претходно го користеле лекот. Кај нас малку покасно се уклучи нормално, не знам зошто е тоа така. Значи, тука се има надлежни институции кои што би требало да кажат зошто касниме малку со ивермектинот. Епидемиологот Сашко Олумчев уверува дека протоколите за лекување се во светски рамки. Вели дека истите се пропишуваат од Светска здравствена организација. Ние се раководуваме според протоколите кои се пропишени и од Светска здравствена организација. Ние се протоколи прочистени и од европските земји, и од поголемите сили кои имаат на вистина здравствени системи кои се многу понапредни од нас. Така да, според тие протоколи, истото се работеше и тука. На време беа поставени лекови, на време беа поставени модуларните полници, значи се што беше потребно, едноставно беше направено. Тоа е проблемот беше тука во самиот човечки фактор, според мен. Значи, во неверувањето. И тука изгубихме ние драгоцено време. Граѓаните беа целосно занемарени во оваа пандемија. Дали државата намерно остави приватните болници да профитираат во време на пандемија? Јас не можам да прифатам дека 12.000 евра е лечење со трансплантација на крвта во некој од здравствените институции. Не можам да прифатам. Е да имаше воредна состојба, па да одиме со време на национализација. Малку во овој период. Набргу по ова министерот за здравство Венко Филипче постигна договор со собствениците на трите приватни болници, со што нови 100 болнички легла беа обезбедени од старата болница на Сестина Мала Богородица. Таму беше договорено да работат лекари и сестри од приватните клиники. Целосно ќе се опреми таа болница, таму треба да се инсталира кислород, што ќе биде готово за неколку денови, ќе се донесе опремата која што физички не е таму, секој ќе партиципира согласно можностите, согласно големината, согласно капацитетите, така да тој број на кревети стотина, верувам дека во следниот период кој што доаѓа ќе биде сосем доволен да се оваа криза изменаджира.
Фато Насани е директор на Агенцијата за управување со одземен имот. Неговото искуство во борбата со COVID-19 сведочи дека вирусот може да биде многу подмолен, од што се покажа и досега. COVID-19 јас го поминав без воопшто да знам дека сум бил позитивен на COVID-19. Отпочна со болки во ногата. Отидов на лекар, мислев дека имам поредено некој мускул. Ми дадо 14 дена на боледување и строго дома. Диагнозата беше првично имав оток на левиот мускул, на левата нога и диагнозата беше дека всушност имам добиена тромбоза. После 14 дена всушност отидов на контрола и всушност по тие 14 дена кога направиме крвна слика, јас на мое барање побарав и дали моето тело е створено или направено антитела и на крајот испадна дека имам антитела и всушност тоа беше и заклучок дека сум го прележал ковидот без да знам. Меѓутоа тромбозата се верува дека е добиена баш поради причина на COVID-19. Дидимерите, првично, со првата крвна слика беа 8.500. А колко е нормално? Нормално треба да ги имаме од 0 до 500. Најголем дел од пациентите анализите на дидимерите ги правеа во приватните клиники, бидејќи во болниците не можеа да стигнат на ред. Оние кои имаат покачени резултати, пак матичните лекари им препишуваат клексани, но и тука се соочија со недостиг од овој лек. Во прво време пак се соочивме со проблем, заради тоа што немаше реагенци за дидимери. Добивавме одговори кои ги чуваме реагенците за болничките пациенти, наши и ваши. Нема наши и ваши, пациентите се сите наши. Она кое што е проблем, пред неколку дена од страна на Министерство за здравство се жалеле трансфузиолозите да користиме грешни термини и дека го злоупотребуваме мој термин. Повторно ќе кажам да тоа не е добар начин на комуникација, заради тоа што мора секоја специјалност да си стави доволен број на термини во интерес на здравјето на нашите пациенти. Опозицијата го критикува министерот Филипче и повика да се повлече. Вели дека неговата неспособност се огледа и со набавката на вакцините. За жал, Македонија е буквално најлоша во светот кога станува збор за вакцини и имунизација на населението, а Македонија е истовремено и земја со најмногу починати по жител на целиот свет. Тоа кажува дека имаме дебакл и фијаско на власта. Од владата смируваат, вела дека министерот Филипче директно преговорал да имаме доволно вакцини од Pfizer и BioNTech. Филипче информираше и дека се подготвени листите на здравствените работници и хронично болните, кои први ќе се вакцинираат. Но набавените вакцини не стигнаа. Бугарија се понуди да ни даде вакцини, но и оттамо не ги добивме. Првите вакцини како помош дојде од соседна Србија. Ги донесе лично председателот Александар Вучич, а на Табановце пратката беше пречекана од премиерот Заев и министерот Филипче, со што Македонија ја почна имунизацијата. Пакетот од 4680 вакцини од вкупно 8000 вакцини е израз на пријателска и соседска подадена рака за поддршка и прва помош за македонските граѓани додека стигнат вакцините што ние ги нарачавме. Утврдени се приоритетни групи за вакцинирање, а почна и доброволното пријавување на граѓаните, со што во полна функција го ставаме целиот процес на имунизација на населението со вакцини кои штитат од COVID-19. Јас сум среќен што ќе граѓани Северна Македонија моќе да крену у имунизацију, да крену и пре неких других у региону, у овом делу света. Среќен сам што смо могли да помогнемо нашој браќи и пријателима. Када то кажем, хочу да луѓето у Северна Македонија само една ствар поручим. Србија нема никаквих интереса других, сем да покажува пријателство према македонском народу и према свим граѓанима Северна Македонија.
Вакцините од Србија се само еден мал дел од потребните за да се постигне посакуваната имунизација. Во очекување се и 200.000 вакцини нарачани од Кина, а дополнителни количества би требало да стигнат во рамките на системот COVAX. Проекциите на развиените земји се постигнување на целосна имунизација за 3 месеци. За разлика од нив, се проценува дека кај нас вакцинирањето ќе заврши кон крајот на годинава. Дотогаш, лекувањето и почитувањето на мерките ќе биде единствен начин за да се справиме со вирусот.